Престрелката меѓу безбедносните сили и вооружени лица околу индискиот конзулат во афганистанскиот град Мазар-и-Шариф продолжи и денеска. Две силни експлозии беа регистрирани вчера кога непознати лица почнаа напад врз комплексот. Претставник на регионалните власти соопшти дека нападот бил одбиен и оти вооружените лица се наоѓаат во една куќа од другата страна на улицата. Во нападот беше повреден еден цивил, а двајца од напаѓачите биле убиени. Индискиот амбасадор соопшти дека персоналот на конзулатот е безбеден. Сѐ уште никој не ја презема одговорноста за нападот. Шиитски групи во Пакистан се приклучија на протестите низ светот против егзекуцијата на проминентен свештеник во Саудиска Арабија. Стотици демонстранти се собраа во Карачи и извикуваа смрт за саудиското кралско семејство. Саудиска Арабија го егзекутираше опозицискиот шиитски свештеник Нимр ал-Нимр, што предизвика бесни демонстранти да упаднат во саудиската амбасада во Техеран.